Да тргнеме од тоа како стојат работите, јас ќе останам до крајот, брат, следејќи ги нотите. Дадов се што треба, колку можам, јас си помагам. Хип-хопот го живеам, со тоа јас си пораснам. Потрошено материјали, труд и време. Дали ова е пропаганда или култура? Да споменам, спомнав култура и јас на тоа ќе се задржам. Ова е движење, не само музика. Разбирам, барам почи. Не за мене, брат. За сите поддржувачи, ја дисот и хейтот. Нека иде за не рапери. Гласов сакам да иде до сите копуци што не цена. До тие што за пари рапот добро ќе го изнеат. Дријако, на нас хип-хопери, нашиот бит е штит. Па строго хардкор, со вакви текстови, јас никад си. Мало делче од проектот ти што треба да го научиш. Колку повеќе имаш, толку повеќе ќе губиш. А почи, со сите на што правиме врева. Па почни, гласот брате твој да го креваш. За злочи, во кој е дел во предвид да го земаш. Па точни сме ние, крнете рацете за почи. А почи, со сите на што правиме врева. Па почни, гласот брате твој да го креваш. За злочи, во кој е дел во предвид да го земаш. Па точни сме ние, крнете рацете за почи. Па почи, за мој круг, мојот круг околу дај почи. Доколку се слагаш ти дотолку, па молчи ако не го разбираш ти овој проект. Тоа значи не си ти со нас, имаш кроз друг поглед. Ако не знаеш да цениш и почитуваш нова култура, ти си тој што треба да се испита, критикува. Па јас сум рапер, рапер, не возам хамер. И значи дека на рапери нема никој рамен. Ако мислиш ти дека во друга култура си најден, тогаш прекини да сереш зашто удираш во камен. Поста беше за таво широко да се барави, заради вашите коментари комплекси набивте на стари. Доста беше да не праќате вие во лудница. И да, да, нашата музика потекнува од улица. Доста беше, јас сум кул и со здрав ум, брате. Ако не разбра по песнава, значи ти си срање. А почи, со сите на што правиме врева. Па почни, гласот брате твој да го креваш. За злочи, во кој е дел во предвид да го земаш. Па точни сме ние, крнете рацете за почи. А почи, со сите на што правиме врева. Па почни, гласот брате твој да го креваш. За злочи, во кој е дел во предвид да го земаш. Па точни сме ние, крнете рацете за почи.